Влијанието и парите на Соросовата фондација во земјава и структурите на најголемата опозицијска партија може да се видат во позадина на протестите на студентите, кои следуваат по најавите за воведување на државен испит во високото образование, а чија единствена цел според надлежните е поголем квалитет во образовниот процес, пишува порталот Курир. Според Курир, освен функционерите на социјалдемократската младина кои директно се насочени кон организирање на протестите на студентите, во целата операција е вклучена и мрежата на Македонски образовен форум. Повикувајќи се на јавните финансиски извештаи на МОФ, Курир пишува дека во период од 2008 до 2011 година во касата на МОФ од Фондацијата Институт Отворено Обштество Македонија се слејале околу 750.000 евра. Донациите на фондацијата во МОФ растеле секоја година. Во 2008 година се донирани над 4 милиони денари, во 2009 над 8 милиони. Донацијата кон МОФ на фондацијата во 2010 година значително се зголемила, па во касата на невладината организација се слеале над 18,5 милиони денари, наведува порталот. Во 2011 година над 15 милиони денари завршиле како донација од фондацијата во МОФ. Во финансирањето на МОФ, според Курир, се вклучени и представништвата на фондацијата во Будимпешта и во Лондон, кои заедно донирале 8 милиони денари. Според горе наведените податоци, Младинскиот образовен форум од 2008 до 2011 година, според пишувањата на Курир, добил речиси 90.000 евра директно од фондацијата Сорос, како од Македонија, така и од други земји. За поврзаноста на МОФ со подмладокот на социјалдемократите, пишуваше и лани поранешниот премиер Владо Бучковски во една своја колумна.